Листа за собирање, селектирање и рециклирање на отпадот во Македонија од година во година расте. Како хартијата и пластиката, така и стаклото е материјал кој е драгоцен за рециклирање. Над 40.000 тони отпадно стакло завршува во депониите низ Македонија секоја година. Можам да кажам дека во периодот што измина, одиме напред. Резултати се подобри и подобри секоја година, но сме далеку од тоа што би требало како општество да биде. Граѓаните се желни за да партиципираат во селекцијата на отпадот. Во последно време се зголемува бројот на контейнери каде што можат да го одложат својот стаклен отпад. Сега конкретно зборуваме за стаклен отпад. Индустријата во голема мера почнува да ја фаќа приклучок во селекцијата на отпад, но тој процент е незадоволителен. Стаклото е единствено. Ова е единствен материјал кој може 100% да се рециклира. Старото стакло може да се преработи безброј пати. Со негово рециклирање се придонесува кон заштита на околината, од што сите имаат корист. Ние знаеме дека сигурно 5000 години не се разградува. Според некои анализи, можно и за 100.000 години да не се разградува. Стаклото може неограничено број пати да се рециклира без да се намали неговиот квалитет. Значи од одредено старо шише или тегла, можете неограничен број пати да направите ново шише или тегла. За некои други типови на стакло, ако не се рециклира, може да се реупотребува. И на запад се повеќе се ценат производи кои се направени од реупотребени материјали, рециклирани и реупотребени. Приказната за рециклирање на стакло почнува од селектирање на стаклени шишиња и тегли во домовите. Сортирањето и одвојувањето на материјалот се одвива во контејнери, а потоа се селектира по боја – необоено, зелено и кафеаво стакло. Стаклото прво мора да го поделиме на амбалажно и индустриско. Значи амбалажното е шишиња тегли, индустриското е рамно стакло или прозорско. Тие личат исто, но се во хемиски состав различни и само од старо амбалажно стакло може да се направи ново амбалажно стакло. Рамното стакло во тој процес може да се додаде во строго контролирани количини. Значи тоа технолозите во стаклариите си знаат колку може евентуално рамно стакло да заврши во ново амбалажно стакло, но генерално тие два типа на стакло не се мешаат. Во поново време, меѓу другото и ние имаме оптички сепаратори каде што го двоиме и по боја стаклото. Порано беше многу важно да не се мешаат по боја, но сега за сега е поважно да бидат одвоени како типови, дали се амбалажно или рамно стакло. Понатаму имаме и некои други специјални видови на стакла, например во последно време се повеќе и повеќе имаме стакло од електронски отпад. Приказната за рециклирање на стакло почнува од селектирање на стаклени шишиња и тегли во домовите. Сортирањето и одвојувањето на материјалот се одвива во контејнери, а потоа се селектира по боја – необоено, зелено и кафеаво стакло. Ако се фрли стаклено шише и заврши на отпад, тоа нема никогаш да се разложи, а според податоците, една фамилија просечно користи 500 стаклени шишиња и тегли. Рециклираното стакло пак може да се употреби како суровина во разни индустрии. Од отпадното стакло, значи на начинот на кој што го третираме, нашиот конечен производ е прочистен стаклен гранулат. Значи дел од количините кои што се собираат и завршуваат кај нас, поготово од амбалажно стакло, завршуваат во соседна Бугарија за производство на ново амбалажно стакло. Од рамното стакло правиме прочистен стаклен гранулат, чија првенствена намена е за индустриите за вештачки мермери. Рециклираното стакло исто така има многу други комерцијални употреби, од создавање декоративни плочки и уредување на пейзажи за обновување на еродираните плажи. Стаклениот гранулат има и одлични апсорбциони карактеристики за филтрација на вода.